Здравствуйте, моя тромбира денеска играме Among Us со еден импостер, така да идеме вака. Да влеземе во гейм. Тоа е фул, окей. Вау, и тука овој ќе влеземе. Како е фул, уште четири може да влезат. Окей, овој не е фул. Тоа е многу добро. Дошто ли старта? Ево старта. Играме со еден импостер, така да... Мислам да ќе се падам импостер, а може да и нема. Така да, ќе почекаме малку. Тој не беше импостер, тоа после... Брате, зашто? Сега ќе ливам... Морам да бидам импостер, значи... Не може да не бидам импостер, така да... Ќе чекаме... Уште 20 да се джојнат, а може... Ју, ми падна нешто. Окей, ќе чекаме уште 20 да се джојнат. Джојнете се два. Ете, се джојна еден. Ке пишем старт. Ке старт, али? Окей, старт. Плис. Како? Окей, идеме пак во гейм. Овој пат морам да се паднам импостер. Не. Окей, добро, го смени скинот. Го мразам тој скин. Окей, идеме 3-2. Сега морам да играм. Сега ми се стварно игра малку. Зашто сум толку спор? What the fuck? Зашто сум толку спор? Зашто сум толку спор? Ај, така е. Окей, немој. Каде? Не знам, ама... Ке влеземе, кај имаме? What the fuck? Значи, сакам да се паднам импостер. Кога кажам, сакам онака. Сакам баш полно да се паднам импостер. Тоа ми е желја на мојот ден, така да... Идеме, 3-2-1. Неќе мога да се джојнам. Јас имаме блек. Најак скин на свет е ова. Буквално колко е добар скин. Или ова. What the fuck. Или ова. Овој скин колко е добар. Ови ќе го користам 100% денес. Така да... Ке чекаме, докле се падне импостер. Јас играм Among Us. Ако сакате, уште малку, уште 5 дена нани, песма ти искочи, така да... Што се деси тука? Буквално не знам што се деси, ама онака Виктори. Мислам дека лефтат импостери. И ние победивме, така да... Добри сме. Плин, како е фул, има 5. Уште 5 може да влезат. Тука... Yes. Не, табоне. Добре. Сега... Ке почекаме уште 10 секунди. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3, 5, 4, 3, 2, 1, бура. Идеме, најако што можеме да бидеме импостер, се чуј, не. Колко сум круме, толку мира. Окей, може овај тез го се реши, така да, поп. Бап. What the fuck? Не ми си... Брате! Како? Значи, ќе направам дистрек на Among Us. Само ако не бидам импостер овој гейм и другиот гейм, ако не бидам импостер, ќе направам дистрек на играта, буквално. Идеме! Се паднав импостер, така да GG.
Gigi, Gigi. Kaj li ide ovo... Kade? Svega mislim da ga gubijam tamo, to je dolu, tako da idem ja da ga najdem. Mislim da je 100% ima nekoj tuka. Ne možem. Ima dvojica. Ok, ti livaj. Bravo, ti ide na tomu. Tako da, pegi. Pegi, pegi, pegi. Ok. Ne, govide. Govide. Ne. Where? Oh, ne. Kje zgubam. This guy, pako. Fuck you. Ne. It's black. It's him. Ok, black is him. Ona dade mnogo, kako, onaka. Svite volta za mene, tako da, ništa vrate, gubi me. To bi što od ovo video, se nadam da ko želite, sajte like, share, subscribe, a nije se vidime, evo sledno to video. Ćao, baba.